сузвучити убавата македонска музика, песна Јор. Пензионерките од Делчево и Карбинци во пресрет на денот на жената 8 март се собраа на заедничка дружба, организирајќи незаборавна забава која имаше хуманитарен карактер. Чест е денеска да подариме хуманитарни поклони на тие што имаат здравствени проблеми. Имаме 10 пакети и плюс 2 12, значи. Имаме лотарија убава, што тие пари ќе ги пренамениме за истите тие лица. Потоа имаме од Карбинци погача, она има паричка. Од погачата се дели на сите тука. И после таа паричка, која не има голема награда, имаме за најстара жена, најстара 89 години, имаме поклони за неа, имаме за најразиграна, исто. Инаку соработката помеѓу Сдруженијето на пензионери од Делчево и Карбинци е на завидно ниво, а како што истакна председателот на Сдруженијето на пензионери од Карбинци, таа соработка ќе продолжи во иднина. Значи соработка имаме почесто, беме горе на Бабина Баница, што мешто прво место земаме. Ево денеска сме тука, пак да ги развеселиме, а како добри домаќини, како знаат и умеат да состават, да организираат. Значи реков дека тие знаат со како добри домаќини, со чашка ракија и вино, да не добро дошлат, значи да направат едно и да знаат ору и песма да заиграт. За пензионерите најзначајните активности во изминатата 2016 година се патувањата кои што ги имале заедно со активот на жени, како во Македонија, така и во неколку европски држави. Имаме, значи, уште и постранство, имаме договори сега, ќе ги носиме пензионерите за Србија, за Бугарија и тоа е тоа. Највеќе целта ни е на нас за хуманитари и заедничко да се дружиме. Инаку активот на жени при Сдруженијето на пензионери од Делчево е доста активно и на спортски план. Во текот на изминатата година ова сдружение има освоено доста значајни награди во неколку спортски дисциплини на регионалните пензионерски игри.